Јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп од првиот ден од кога се почнати врнежите со снег, излегува и работи на терен максимално одговорно и максимално професионално. Потврда за тоа како работиме е ова овдека предна што го гледате, значи плочникот, како е добро исчистен, снегот се подига, покрај рачно што работиме, значи се работи и машински. Првиот ден од големите врнежи, односно вчера, се потрудивме да ги исчистиме сите пристапи до битните, односно до битните институции, како што се управата за јавни приходи, локалната самоуправа, до комерцијалните банки. Исто така, пуштени се работните машини и по тротуарите. Најголем проблем кога чистиме по тротуарите, наидуваме со непрописно паркираните возила, и так пуштивме и сообщение и ги замолувам уште еднаш граѓаните на Прилеп да внимаваат при паркирањето, за да можеме да ги исчистиме максимално како што треба и добро пешачките патеки, односно тротуарите, заради тоа што имаме стварно многу голем проблем при чистењето машинско. Во моментов чистат две машини, како што гледате, едната е овде, другата машина во моментот работи на потегот од Солидност до по улицата Александар Македонски, значи ќе се чисти до раскрсницата со Кузман Јосифовски. Исчистено е од Солидност тротуарите, односно пешачките патеки се исчистени од Солидност до Старата општина. Чистено е Сабајлево од автобуската, новата автобуска станица, значи догоре исто, од другата страна до Старата општина, така да мислам дека во овој момент одлично работиме и дека ќе одговориме онака максимално како што треба пред граѓаните. Остануваме дежурни, значи ќе имаме дежурни екипи, дежурните екипи ќе бидат ангажирани и утре. Значи онаму каде што има потреба од сол ќе се посолува, исчистени се уште Сабајле мостовите, тие се исто посипани со сол и со соодветен камен. Утре треба да ги чистиме патеките кои што, односно тротуарите до Марксова, кои што водат по Марксова улица или Прилепски бранители, така да мислам дека сме комплетно подготвени и дека максимално одговараме на потребите и за она за што не плаќаат граѓаните.